Граѓани кои живеат во околината на фабриката за хартија Paper Mill во Кочани излегоа на едночасовен мирен протест поради загадувањето на воздухот од фабрички оџак. Пред влезот на компанијата, тие го изразија незадоволството затоа што во последните неколку месеци од оџакот на еден од погоните се испушта густ и задушлив чад. Рекоа дека за тоа веќе реагирале до надлежните служби во општината со барање состојбата да се промени. Ние немаме ништо против газдата или работниците, ама сакаме да се заштитиме ние, нашите деца и еколошки да биде чисто тука. Со плин ко ложеа, немаше ништо од ово. А сега некои штофлици донеле од, не знам од кај се ги нашли, од Сончогледово таков отпад. И тоа смрди, чури, не се трпи овде околу. Колку блиску сте вие? Тука у зградите. На сабајле да излезеш, ово е, не можеш да видиш ни фабрика, ни планина. Не се дише. Гребе на грло, на нос, затвараме врати, прозори затвараме. Со плин нека си. Срамота е тоа, да го уништуваат животот на народот. Деца не можат да излезат надвор да се играат, се затворени по цел ден. И сега треба родителот да си ја остави работата за децата да ги води некаде на чист воздух, кога може пред куќата да се играе, у дворот да се играе. Додека граѓаните протестираа, од оџакот немаше чад. Од фабричкото обезбедување добија известување дека вработените се на одмор. Протестот заврши мирно, при што граѓаните најавија дека ако состојбата не се подобри за краток период, следниот пат тие ќе преземат поригорозни активности и нема да дозволат влез и излез од фабриката. Следниот чекор ќе блокираме тука, дојдеме со возила, со маса народ и мора да го решиме тај проблем. Од општина Кочани пак информираат дека упатиле неколку барања до компанијата Paper Mill да достави известување за промената во начинот на работење, а што влијае врз животната средина. При тоа добиле известување дека фабриката поседува А интегрирана еколошка дозвола, а била направена промена во погонското гориво за добивање водена парија за производствениот процес, односно наместо природен метан, сега се користат дрвени пелети. Од Кочанската локална самоуправа исто така упатиле и повеќе писмени известувања и ургенции до Министерството и до Државниот инспекторат за животна средина. Со нив се бара да се преземат соодветни контроли и мерки и да се отстранат негативните влијанија од промената на горивото во фабричката котларница на Paper Mill.